Во текот на вчерашниот ден, во периодот од 9 до 13 часот, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акциска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на прекршоци што ги прават пешаците, при што санкционирани се 246 пешаци. При тоа, 195 за небезбедно преминување на улица надвор од пешачки премин, 27 за минување на црвено светло. Од нив, 51 на територија на СВР Велес, 50 на територија на СВР Тетово, 35 на територија на СВР Скопје. За време на контролата регистрирани се и 107 останати прекршоци. Засилените сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, пешаците да го минуваат коловозот на обележан пешачки премин, затоа што непочитувањето на сообраќајните правила ќе биде санкционирано. Сите заеднички, со почитување на правилата, мора да придонесеме за побезбедни сообраќајници.